Јас сум Христо Татарчев, роден сум во Ресен, Македонија. Христо Татарчев спаѓа меѓу највидните дејци на македонската револуционерна организација, раководејќи со неа речиси три децении, од крајот на 90-тите години на 19-тиот век до средината на 20-тите години на 20-тиот век. Христо Татарчев е првиот претседател на Македонската револуционерна организација. Заради посветеноста кон македонското дело, тој имаше исклучителен авторитет во цела Македонија. За ваквите негови својства, Климент Чапкарев во 1941 година ќе напише: „Ако се организираа избори за претседател на Македонија, тогаш доктор Христо Татарчев едногласно би бил избран. Со такво име и со таква популарност, тој уживаше уште тогаш.“ Христо Татарчев е роден на 16 декември 1869 година во Ресен, од татко Никола и мајка Костадинка. Произлегува од богато семејство. Татко му се занимавал со банкарство и трговија. Основното образование го завршил во Ресен. Ако го следиме семејното потекло, тоа е богато семејство, пред се се банкари и трговци, кои што имаат една одредена позиција во османлиското општество во тоа време, која што можела да си дозволи нејзините помлади генерации да се школуваат и надвор од османлиската држава. По завршувањето на гимназијата, Христо Татарчев се запишал на медицина во Цирих, каде учел до 1890 година, а потоа во Берлин, каде завршил во 1892 година. Христо Татарчев ја имал честа и среќата да се брои во оној ред малку македонски интелектуалци кои што имале можност заради својата материјална положба да се образуват на запад, во Европа. Студирал медицина први во Цирих, а потоа во Берлин, каде што и дипломирал. Набрзо потоа се вратил во Македонија и се вработил како лекар во Солунската егзархиска гимназија и всушност токму оваа позиција оттука ќе му овозможи потоа да влезе во македонското револуционерно движење. Во август 1892 година во Цариград положил државен испит за добивање право за лекарска практика во Османската империја, кој што се одвивал на француски и германски јазик. Во средината на септември 1892 година, Христо Татарчев бил назначен за лекар во Солунската гимназија Свети Кирил и Методи. Заради својата извонредна способност, се здобил со голема клиентела и симпатии кај целото солунско население, без разлика на народноста. Тој се оженил со ќерката на поранешниот грчки конзул Логотет во Солун. За време на неговиот престој во Солун, Христо Татарчев, како европски воспитаник, со владеењето на странски јазици и достојно однесување, уживал и голем авторитет кај странските претставници и конзули во овој град. Навистина, неговата позиција како лекар, неговата професија во тоа време е мощне ретка и мощне цената и заради тоа има огромен авторитет меѓу македонското население. И тоа е една од основните причини зошто Даме Груев во 1893 година, веќе кога дошол во Солун, се обидел да го сондира директно Татарчев и да го придобие за идејата за формирање на македонска револуционерна организација. По подготвителната работа и агитацијата што извршиле двајцата, на 23 октомври 1893 година, во станот на Иван Хаџиниколов, се собрале доктор Христо Татарчев, Дамјан Груев, Иван Хаџиниколов, Петар Попарсов, Андон Димитров и Христо Батанџиев. За овој најголем македонски историски чин, Христо Татарчев ќе напише: „Една шепа од шест младинци, едвај што ги напуштиле училишните клупи, поттикнати од идеалите за слободен и културен живот и надценувајќи ги своите умствени и физички способности, се нагрбија во есента 1893 година во Солун со тешката и страшна задача да работат за слободата на Македонија.“ Како резултат на тие нивни првични средби, доаѓат на иста идеја дека положбата во Македонија може да се промени единствено со формирање на револуционерна организација, бидејќи праксата и искуството покажало дека трансформација на системот во Османлиската империја во тоа време е незамисливо со други легални методи. На оваа прва средба, тие основале Македонската револуционерна организација, која што според спомените на Христо Татарчев била наречена Македонска револуционерна организација, а во своите спомени и ќе напише: „Ние создадовме едно моќно, по дух, разбирање и акција тело, кое што долги години ја организираше револуционерната дејност.“ Во македонската историографија, Христо Татарчев најмногу е познат како прв претседател на Македонската револуционерна организација. Меѓутоа, може да се каже дека тој, речиси, целиот свој живот и го посвети на македонската организација, а уште од самото основање, од 1893 година, па до 1908 година, значи до Младотурската револуција, каде што беше не само член на Централниот комитет на организацијата и задграничен претставник, туку тој беше во самото раководство на организацијата, каде што се донесуваа најважните документи за самата организација, каде што тој беше и автор на најпознатите политички документи на организацијата, а исто така и автор на голем број на меморандуми, апели, испратени до европската јавност за решавање на македонското прашање. Внатрешната македонска организација, како што Христо Татарчев подоцна ќе напише, се создала како неизбежна неопходност за да се стави крај на хаосот во Македонија. Хаос создаден од турскиот бесправен и економски уништувачки режим, како и од заштитената од власта грчко-српска пропаганда, која го рушеше единството и моралот на нашата нација. Тоа е време на турбуленција на балканските војни, пред балканските војни, несогласиците тука, притисокот на империја, турската империја, и растејќи тој во едни такви околности, се почнува да се згрозуват од тој систем, каде се вршат разни тортури, поготово од башибузуко, каде и самата турска власт не можеше да му дојде до ак. Така да беа, како што е спомнато и во многу историски архиви и четива, се праеа силовања, кражби, убивања и слични работи. А основна задача што се поставила пред Македонската револуционерна организација била борбата против странскиот поробувач за извојување на политички права за Македонија. Според него, ВМРО за македонскиот народ беше вистински култ, на кого му ги поднесуваше сите морални и материјални жртви за постигнување на својот идеал. Тоа достојно држење на народот и неговата беспримерна преданост кон револуционерната кауза помогна во изградувањето на моќта на ВМРО, за да стане држава во држава. Целта на ВМРО, според него, се состоеше во извојувањето на слободата на Македонија во духот на автономијата, принцип што подеднакво ги задоволуваше сите нејзини етнички единици, како и интересите на нејзините соседни држави, а за постигнување на таа цел беше прифатена револуцијата како единствено испитано историско средство во борбата за слобода. Ако ги читаме неговите спомени во врска со создавањето на Македонската револуционерна организација, тој спомнува дека при нивните состаноци, нивните дружби на оние шестмина основоположници, кажува дека Македонската револуционерна организација ја немаше поддршката ни од големите сили, а посебно не од Русија, а уште помалку можеше да создава свои бази во соседните држави, Кнежеството Бугарија или пак Кралството Грција или пак Кралството Србија. Таа е особена разлика, така што оние социјалисти подоцна кои ќе се вклучат во Македонската револуционерна организација, од типот на Русински, сега ќе го споменам, самите велат дека условите каде што македонските револуционери треба да делуваат се многу поразлични од оние на бугарските, на грчките или на српските револуционери, што е посебна специфика во градењето и постројувањето на Македонската револуционерна организација. Основната задача на новосоздадената Македонска револуционерна организација била борбата против странскиот поробувач за извојување на политички права за Македонија, гарантирани со Берлинскиот договор. Највисок орган на организацијата биле општите конгреси, кои што ја имале врховната и законодавна власт на организацијата. Конгресот избирал Централен комитет, задгранично претседателство и Врховна контролна и ревизиона комисија. Во почетокот на 1894 година, за прв претседател на Македонската внатрешна организација бил избран доктор Христо Татарчев, а за секретар и благајник Дамјан Груев. На тој конститутивен состанок, јануарски состанок, веќе се утврдени практично и целите на Македонската револуционерна организација, тоа е политичка автономија на Македонија во рамките на Османлиската држава. Во основа, автономијата треба да претставува преодна етапа кон идна независна држава, иако тоа не е кажано во основачките документи. Меѓутоа, од другите активности што следеле потоа, од написите, од весниците, од приватните писма на поединците се гледа дека, значи, тоа треба да биде етапа кон идна независна македонска држава. Кон овие први основачи на организацијата, подоцна им се приклучиле и Гоце Делчев, Пере Тошев, Христо Матов и Ѓорче Петров. Така што, според пишувањето на Христо Татарчев, се создаде еден моќен, по дух, разбирање и акција идеен правец, кој што во наредните години ја направија револуционерната дејност во сите успешни и неуспешни фази. Во летото 1894 година, во Ресен се одржала средба конгрес на првите дејци на организацијата, која што Татарчев ја карактеризира како прв револуционерен конгрес. Најпрво би го потенцирал Ресенското советување од август 1894 година, кое што се одржало токму во неговиот дом во Ресен за време на празникот Света Богородица, а како маскота за сето тоа е искористено осветувањето на Екзархиската црква во Ресен, Свети Кирил и Методи. Всушност, оваа советување претставува еден регионален собир на веќе дотогаш вклучените луѓе во организацијата од Битолскиот револуционерен округ. Поинаку кажано, тоа се случува, значи, неполна година по формирањето на Македонската револуционерна организација и веднаш после оваа советување ние може да видиме дека почнува да функционира мрежата на Македонската револуционерна организација и во самиот Битолски вилајет. Фактот што на оваа советување присуствува самиот Татарчев и Груев, кои што двајцата потекнуваат од тој крај, сепак на советувањето му дава многу поголемо значење, иако тоа е од регионален карактер. Оттука самиот Татарчев во своите спомени тоа советување го нарекува конгрес, иако реално станува збор за советување. Со цел групирање на интелигенцијата и граѓаните и запознавање со револуционерните движења во светот и ослободувањето на потиснатите народи, Централниот комитет на организацијата започнал со создавање на читалишта. Прво такво собиралиште, односно вечерно училиште, било формирано во 1895 година во Машката гимназија во Солун од страна на учителите, граѓаните и еснафот, за чиј претседател бил избран Христо Татарчев, а за секретар Ѓорче Петров. Идејата за автономија е прифатена и од повеќе практични и прагматични причини, затоа што тоа е првиот чекор кон создавање на држава. Впрочем, низ тој пат поминале поголем дел од балканските земји, а истовремено со принципот автономија на Македонија се менаџирал и суверенитетот на Османската држава, значи тој не се нарушува. Тоа има и поткрепа во член 23 од Берлинскиот договор, една ветена локална известна автономија на Македонија, но никогаш не исполнета. А од друга страна, самите основоположници на организацијата ги знаеле аспирациите на соседните земји кон Македонија, нивните идеи за делба на Македонија, ако не можат барем цела, барем тогаш да ја делат. И оттука тие сметале дека со формулата автономија на Македонија, всушност, дека може да ги амортизираат и аспирациите на соседните балкански држави кон Македонија. до автономијата требало да се стаса преку едно востание, општо востание, организирано на територијата на цела Македонија. Меѓутоа, да се стаса за тоа треба долго време, треба морално и материјално подготвување на населението. Со оглед на фактот што во тоа време македонското население е прилично раздробено и разединето од дејствувањето на странските пропаганди во Македонија, пред се српска, грчка и бугарска, било тешко навистина во таков момент да се понуди формула која што ќе послужи како обединувачка платформа на македонското население кон една општа идеја. Што значи, гледано од тој аспект, можеме да кажеме дека дејноста со која што се зафатиле овие луѓе, всушност претставува сизифовска работа, бидејќи најпрвин требало тоа население морално да се подготви, или како што би рекол Делчев, робот да престане првин во умот и во душата да биде роб, а потоа да го подготвиме за борец и за слободен живот. Па во таа смисла треба да се сфатат и првите чекори на Македонската револуционерна организација, чиј што претседател, рековме, бил Христо Татарчев. Во пролетта 1896 година бил свикан Солунскиот конгрес на организацијата, каде за првпат се сретнале речиси сите видни дејци на организацијата: Христо Татарчев, Дамјан Груев, Андон Димитров, Иван Хаџиниколов, Петар Попарсов, Пере Тошев, Гоце Делчев, Ѓорче Петров, Христо Матов, Кирил Прличев и Христо Попкоцев. На конгресот било решено да се изработат нов устав и правилник на организацијата, со што било определено устројството на организацијата како револуционерна организација. Неговата улога, неговата дејност во Централниот комитет, би рекол, пред се административна улога со оглед на фактот на неговото работно место, бидејќи тој беше лекар, а набрзо потоа станал и семеен човек. Оттука, значи, неговата улога треба да ја гледаме повеќе од тој аспект, како претседател кој што ги потпишувал сите важни писма, учествува во носењето на сите важни одлуки, но поретко можеме да го сретнеме во редот на оние револуционери кои што ја обиколуваа Македонија, кои што беа многу поприсутни на теренот. Се разбира, и тој е присутен, но заради специфичноста на улогата која што ја има и неговата професија, сепак неговата улога повеќе е административна. Она што за Татарчев би сакала да го кажам, мислам дека во разлика, спореден со Ѓорче Петров или со Гоце Делчев, мој личен впечаток е дека на нив последните, на двајцата, и на Ѓорче и на Гоце, многу повеќе им личи епитетот на основоположници на Македонската револуционерна организација, отколку пак на некои што и ја формира организацијата. Во тој смисол го мислам и Христо Татарчев. Политички гледано, ако треба така да се изразам со тој жаргон, Татарчев е повеќе опортунист. Меѓутоа, тоа е влијание на неговото семејно потекло, но и на образованието. Ако до тогаш, значи, подготовката повеќе течела на морален план, создавање на приврзаници, во овој период се преминува веќе и кон поконкретно создавање на вооружени сили, а всушност тие се материјален израз на ослободителната идеја. Оттогаш затоа велиме дека и организацијата добија многу помасовен карактер меѓу населението, затоа што обичниот човек, селанецот, потешко ги прифаќа и разбира апстрактните идеи од типот на автономија, меѓународни сили, преговори, договори, реформи. За нив многу посуштински кога ќе видат дека во нивното село се појавила чета, дека во неа имаат своји познаници, своји роднини, своји пријатели, дека тоа се луѓе веќе кои што се решени и со својот живот, нели, да дадат придонес за ослободителната идеја. Значи, по тој период организацијата влегува во една друга фаза, започнува една многу подинамична активност во Македонија и се разбира, заради таквата динамика, таа сѐ почесто ќе се судира со власта, нејзината илегална мрежа ќе биде разоткриена, на неколку пати ќе се случаат голем број провали и афери. Една од таквите афери директно е, провала всушност, директно е поврзана и со првиот претседател на Централниот комитет, Христо Татарчев. Станува збор за така наречената Солунска провала од јануари 1901 година, кога поради една банална невнимателност во некој од солунските мејани, некои од активистите на Моро зборувале малку на повисок тон, во порелаксирана атмосфера. Тоа го приметил мејанџијата, ја информирал власта, почнува потрага по нив, дел од нив се фатени и на тој начин почнува расплетот на Македонската револуционерна организација, всушност тоа е најголемата провала до тука што ќе се случи. Велам најголема затоа што треба да се имаат предвид тежината на провалата. Во потрага по побегнатите личности, власта успеала да ги фати членовите на Централниот комитет, меѓу нив е и Христо Татарчев. Тогаш турските власти го заплениле правилникот на организацијата, во кој што било одбележано дека доктор Татарчев е првиот член на Централниот револуционерен комитет. 1901 година, на процесот во Солун, Христо Татарчев бил осуден на 5 години затвор. Заедно со него биле осудени и другите членови на Централниот комитет, Христо Матов и Пере Трошев. При патувањето на заточение до Подрум Кале, Христо Татарчев бил окован во една пранга со Христо Матов. Во затворот заедно со него, покрај Христо Матов, биле и Пере Тошев, Иван Хаџиниколов, Петар Попарсов, Мише Развигоров и Даме Груев. Затворот бил еден од најмалтретираните затворници, така да неговите маки и страдања, тоа само може тој што знае да ги опиши, а после ослободувањето од затвор има од него мемоари кај своите блиски, така да бил скоро секоја вечер под физички малтретиран, под психички малтретиран, во самица затворен цело време. Таму се среќаваат и со веќе други македонски дејци кои што од порано се наоѓаат таму. Меѓу нив во затворот престојува Петар Попарсов, исто така еден од основачите на Македонската револуционерна организација. Тој е таму во врска со една друга провала, тоа е Виничката провала. Потоа, тука е Пере Тошев, тука е Христо Матов, тука е Иван Хаџиниколов, а набрзо потоа пак им се придружи и Даме Груев, кој пак е осуден во врска со еден друг настан, со така наречената Попставрева провала во Битола. Татарчев во затвор ќе остане до август 1902 година, кога тој и уште повеќемина други македонски дејци се амнестирани од страна на султанот Абдул Хамид Втори по повод денот на стапувањето на престолот. На 19 август 1902 година, со објавената амнестија од страна на турските власти, Христо Татарчев бил ослободен заедно со Христо Матов и Пере Тошев. Веднаш потоа, на одржаното заседание на Централниот комитет на ВМРО во Солун, било решено дека престојот на Христо Татарчев, Христо Матов и Пере Тошев во Солун бил опасен и тие биле избрани за задгранични претставници на организацијата во Софија. Татарчев заедно со Христо Матов заминуваат и на некој начин го превземаат раководењето на задграничното претставништво, поточно на дипломатското тело на Македонската револуционерна организација. Така што во декември 1902 година Татарчев заедно со Христо Матов ја прави таа посета или таа средба со грофот Ламсдорф, рускиот дипломат, и му соопштува дека македонскиот народ е веќе изморен чекајќи Русија да превземи активности во насока на ослободување на македонскиот народ. На средбата тие му ги изложиле барањата на организацијата, вклучувајќи му промеморија, изработена од Христо Матов и Ѓорче Петров. На средбата со грофот Ламсдорф, Христо Татарчев му ги истакнал основните принципи на организацијата, дека македонското револуционерно дело е чисто месна рожба на населението, дека револуционерната борба не е продуцирана од надворешни побуди, туку од чисто внатрешни, за зачувување на нацијата и на нејзините културни вредности и за слободниот развој на нејзината индивидуалност, и дека една од нејзините задачи е да предизвика интервенција кај големите сили за решавање на македонскиот проблем. Самиот Ламсдорф ги предупредил дека не треба да се превземат никакви радикални мерки во Македонија во смисла на востание, бидејќи дипломатијата го поставува македонското прашање на дневен ред. Меѓутоа, независно од тоа, во Македонија работите веќе биле отидени во друг контекст. Централниот комитет сѐ повеќе зборува за востание, а во тоа директно е вклучен и Христо Матов и Христо Татарчев, уште пред официјално да се донесе одлуката за востание, Христо Матов, Христо Татарчев и Централниот комитет веќе на широко разговараат за тоа прашање, тоа го потврдува нивната меѓусебна преписка. По добивањето на решението за дигање на Илинденското востание, донесено на Солунскиот конгрес на ВМРО од 2 до 4 јануари 1903 година, Христо Татарчев, како задграничен претставник на организацијата, го поддржал кревањето на востанието и активно се вклучил во неговите подготовки и во духот на конгресните решенија во Солун и Смилево, започнал да ја подготвува политички и материјално претстојната револуционерна акција. Како што подоцна ќе напише, Илинденското востание се јави како историска и социјална неопходност, единствен можен излез, предизвикан од настанатите собитија, за добивање на човечки права и слободи. Илинден беше вооружен протест на еден со векови поробен народ против бесправниот и нехуман турски режим во Македонија и Одринско, а истовремено и апел кон големите сили и цивилизацискиот свет за правда и човечност. Набрзо по носењето на одлуката за востание, Христо Матов, заедно со Татарчев како задгранични претставници на организацијата, се вклучени во подготовките при организирањето на четите, нивното испраќање во Македонија, собирање на оружје, собирање на материјални средства, значи, цело време тие ја координираат првин материјалната, а потоа и моралната поддршка за востанието кое што доаѓала од надвор. Непосредно и во текот на востанието, тие всушност ја анимираат и меѓународната јавност, испраќаат голем број на мемоари до големите сили, понатаму држат предавања, собираат помош покрај за востаниците и за настраданото население. Во секој случај, значи, тие одиграле една афирмативна улога за запознавање на надворешниот свет со состојбите во Македонија. Во своето прво интервју за англискиот весник Daily Telegraph од 7 септември 1903 година, под наслов „Протест на еден македонски револуционер“, Христо Татарчев ќе изјави: „Македонските христијани не се ниту бунтовници по природа, ниту револуционери по професија. Тие се скромни, работливи луѓе, желни да работат мирно и загрижени да ги добијат плодовите од својот труд. Тие се Шкотланѓанци на Балканскиот полуостров. Ние немаме никакви илузии, немаме никакви утопистички фантазии, но како практични луѓе го сакаме само тоа кое, како што им е познато на сите цивилизирани народи, треба да го имаме за да можеме да опстоиме.“ А на прашањето ако големите сили ја продолжат политиката на немешање, тој категорички ја отфрлил ваквата констатација со изјавата: „Тоа востание е последниот најголем обид на христијаните да добијат право на живот и неговиот успех ќе биде решавачки и последен. Тоа ќе заврши со задоволување на нашите скромни барања или со уништувањето на христијаните во Македонија. Изборот меѓу овие две алтернативи е во рацете на големите сили и ние скоро ќе разбереме која ја одбрале. Ние сме цврсто решени и ќе ја водиме војната до крај.“ Христо Татарчев во тој период неформално останува и понатаму во задграничното претставништво. Спомнав неформално затоа што легитимитетот на задграничното претставништво е оспорен од повеќе окрузи во Македонија. Нив практично нема никој да ги разреши. Централниот комитет во јануари 904 се самораспуштил. Тие останале едноставно да висат како задгранично претставништво, а нивниот авторитет веќе никој не го респектират. Во меѓувреме на територијата на Македонија се држат огромен број на конгреси, каде што се разгледуваат нови планови, каде што доаѓа до израз нови идеи и на некој начин доминантна станува она групација која што е за демократизација во македонското ослободително движење. Како резултат на сето тоа, на оној долг подготвителен период, веќе во октомври 1905 година, доаѓа до одржување на Општиот Рилски конгрес на Македонската револуционерна организација, која што оттогаш ќе се преименува во Внатрешна македонодринска револуционерна организација. Она што е интересно да одбележиме тука вреди, тоа е фактот што Христо Татарчев и Христо Матов, кои што порано беа задгранични претставници, а Татарчев дури и прв претседател на Централниот комитет, воопшто од никаде дури ниту не бил избран ни за делегат на самиот конгрес, значи не учествува во работата на конгресот, ниту пак бил избран во некое од телата кои што се, нели, избрани на овој конгрес. 1904 година подаваат заедно со Христо Матов барање да бидат ослободени од активноста на задгранични претставници на организацијата. 1905 година не се членови при Рилскиот конгрес кога се одржува. Но затоа пак е активен 1908 година на Кјустендилскиот конгрес, каде што пак Христо Матов е претседател на тој конгрес. Фактички, како што соопштува Ѓорче Петров, различните движења на одредените револуционери при Македонската револуционерна организација веќе од тој конгрес дефинитивно се трасирани. Едните продолжуваат во левата насока, зборувам сега со политички јазик, а другите одат кон десната. Христо Татарчев и понатаму, се разбира, останал активен во македонското движење, меѓутоа самиот останал нешто попасивен во македонското ослободително движење. Напоредно со револуционерната дејност, Христо Татарчев ја извршувал и својата лекарска практика. За време на младотурската револуција, Христо Татарчев со извесна резервираност се однесувал кон акциите и ветувањата на младотурците, сметајќи дека Уриетот ја затекнал организацијата разединета и неподготвена да се справи со новонастанатата состојба. 1918 година одржал и говор во градот Крушево по повод 15 години од Илинденското востание, каде што сепак со одбрани зборови ја нагласил големината на Илинденскиот чин. На 2 август 1918 година, по повод 15 годишнината од Илинденското востание и Крушевската република, Христо Татарчев во Крушево одржал пригодно предавање, на кое истакнал: Крушево беше првата придобивка, прогласен за слободен град на слободна Македонија. Овој значаен настан ја потресе европската дипломатија и од корен ја раздрма турската империја. Илинденското востание ја постави основата на слободна Македонија. Револуционерната организација, која што за време на десетици години култивираше сред народот со огромни човечки и материјални жртви и беше вистинска гордост на нашето племе, за жал таа беше скршена во своето постоење од оние фактори кои што требаше да ја чуваат како зеница во очите, за среќниот крај на нашиот национален проблем. По Првата светска војна, Христо Татарчев се јавува повторно на македонската политичка сцена во нова улога, имено во редовите на македонската прогресивна емиграција, или поточно во сите нејзини активности околу подигањето на прашањето пред Париската мирна конференција и после тоа, се разбира, за решавање на македонското прашање. Најпрвин, тој се јавува како еден од основачите и член на Привремената комисија за обединување на македонската емиграција, застанувајќи цврсто зад чистотата на автономната идеја и за федеративниот принцип на решавањето на македонското прашање. Во 1923 година, кога се засилиле меѓусебните недоразбирања, судири и убиства во редовите на ВМРО, Христо Татарчев заедно со својата сопруга емигрирал во Италија, каде работел како лекар во Торино. Таму останал се до почетокот на Втората светска војна. Критикувајќи ја политиката на југословенските власти во однос на малцинските права на македонското население, Христо Татарчев во своите статии од Торино по ова прашање ќе истакне дека барањата на македонскиот народ ни најмалку не биле спротивни на принципот на државниот авторитет на југословенската власт, доколку една минорна нација се служи со својот јазик, училиште и црква, подвлекувајќи дека македонскиот народ, како и сите угнетени народи, треба веќе да бидат убедени дека излезот од таквата состојба е еден и единствен: борба со сите средства до целосна победа. Зближувањето на политичките односи на Бугарија со Кралството Југославија, Христо Татарчев го гледал со недоверба и притоа ќе напише: „Нема Македонец што не помислува дека Србите некогаш ќе ги дадат на елементарните права за слободен национален и културен развој на македонскиот народ.“ Христо Татарчев остро ја критикувал англиската и француската дипломатија и Друштвото на народите во Женева, како и југословенската власт во обеснењето на бесправниот режим сред македонското население. Тој во своите статии по ова прашање истакнувал дека македонскиот народ во својата безизлезност Нема да го слуша секогаш разумот, туку ќе дејствува по инстинкт и крајна потреба, подвлекувајќи дека вооружените акции на ВМРО нема да престанат сѐ додека во Македонија не настапи слобода и правда, па секоја одделна нација да се развива со својот јазик, вера и национална култура. Во врска со прашањето за улогата на македонската младина во продолжување на борбата за слобода на Македонија, тој во една статија од овој период ќе подвлече: „Останува сега на денешното младо поколение да ја доврши започнатата ослободителна акција. Заветот на паднатите борци за слободата на Македонија, како и љубовта кон татковината, му го пренесуваат тоа во долг. И македонската младина ги има сите права да ја реализира својата голема задача.“ Во Торино, Христо Татарчев од 1934 до 1936 година го напишал првиот дел од своите спомени под наслов „ВМРО како митолошка и реална стварност“. Во овие спомени тој прави обид за филозофско и социолошко толкување и објаснување на македонскиот револуционерен процес, а особено за своите видувања на настаните, кои имаат исклучителна вредност за потврдување на историската вистина, во кои што тој беше активен учесник. Христо Татарчев, заедно со сопругата, во 1941 година дошол да живее во својот град Ресен. По својата определба, ако ја цртам неговата политичка физиономија, тој е човек со демократски погледи, иако е во дадени околности или во самите услови е опортунист, сосема е во ред, но она што нему му пречи, тој не може да се прилагоди кон комунистичката идеја или комунистичката кауза. Во тоа време, особено при крајот на Втората светска војна, антифашистичкиот фронт е доста широк и во себе вклучува луѓе со секакви политички или идеолошки определби. Можеби тука и треба да ја бараме неговата определба што се вратил во Ресен, во своето родно место по завршувањето на Втората светска војна. Но фактите говорат дека морал да го напушти местото. Дури и последните зборови на предупредување кон него биле: „Замини од овдека, ти се подготвува ликвидација.“ Еден ден, кога бил во кафана да се напие со другарите кафе, се пеела песната „Бог да го прости Миле Попјордано“. Во тоа време тој се расплакува на таа песна кога ја слушнал преку радио и дошле двајца во мантили, црни мантили, и му рекле: „Да те нема од тука, што побргу можеш, ти не си за во Македонија.“ „Ама јас дојдов, јас од тука потекнувам, сакам да последните години, последните месеци да и проживеам тука.“ „Одма да се пакуваш и да бегаш.“ Кон крајот на војната отишол да живее во Нова Загора. Во 1949 година заминал на лечење во Торино и таму умрел на 5 јануари 1952 година. Погребот и одржувањето на гробот на доктор Христо Татарчев во Торино, Италија, го извршила и платила Македонската патриотска организација. Обидот да го објават некрологот за смртта на Татарчев во весникот Нова Македонија завршил неуспешно, а со тоа и на македонската јавност и била ускратена веста за смртта на Татарчев. Мислам дека неговата демократска определба не можела да помине во тоа строго комунистичко постројување на Македонија. Фактички тоа е веќе Демократска Федеративна Република Македонија, каде што историските настани веќе следат и други моменти, појавата на Информбирото, самите несогласувања и во самата комунистичка партија во Македонија. Така што воопшто не е чудно што еден таков човек кој што прилично од времето го има посветено на ослободувањето на Македонија, да не може да го најде своето место во тој простор и во тоа време. Сето тоа придонело целото семејство на Татарчеви да биде под трајна присмотра од властите и контактите меѓу семејството на Татарчеви од Ресен и Христо Татарчев во Торино, Италија, престанале. Мислам дека до крајот останува човек убеден на демократските идеи, така што пред се би го профилирала како човек со демократски, граѓански определби, но нам ни е лесно во моментов да судиме за одредени активности или луѓе кои што ги правеле во одредено време. Меѓутоа, ако се обидеме да стапнеме во времето и во условите кога тие тоа го правеле, мислам дека ќе разбереме дека навистина можеби не можело на друг начин да се делува и да се организираат одредени постапки. Неговата последна желба да почива во главниот град на Македонија, Солун, не се исполнила. Личноста на Христо Татарчев во македонската историографија, за разлика од другите македонски револуционери, не е доволно презентирана и расветлена. Тој не е монографски обработен и за него не постои каква било брошура. Тоа се должи пред се на идеолошкото фаворизирање и димензионирањето на левицата во македонското револуционерно движење на сметка на десницата, во која спаѓа и Христо Татарчев, која се презентираше во црна конотација, со истакнување само на неговото врховистичко поведение и за предавничката и злосторничката улога во ВМРО. Денес на личноста на Христо Татарчев, како еден од основачите на ВМРО, и се придава достојно место во Музеот на македонската борба за државност и самостојност, со изработка на восочна фигура, на уметнички портрет и на уметничка слика од одржувањето на конгресот, советувањето во Ресен во 1894 година. Исто така изработен е споменик со негова целосна фигура, кој ќе биде поставен во Скопје. За Христо Татарчев во идејното решение се бараше скулптура од 5 метра во седечка поза. За да ја направам макетата, дознав дека внуката на Татарчев живее во Скопје, стапив со неа во контакт, таа ми помогна многу, ми даде повеќе информации, фотографии и така јас почнав да го работам тука во ова ателје. Самата скулптура од 5 метра ќе биде излиена во бронза и ќе биде поставена на постамент од 5 метра, изработен во бел мермер и на кој ќе има релјефи од мермер со шари од Ресен, затоа што тој е роден, нели, во Ресен. Го работев 6 месеци. Така, 6 месеци и сега мислам дека до февруар, март треба да биде готов излиен во бронза. Уште пред десетина години започната е иницијативата за реконструкција на неговата родна куќа во Ресен, во која е одржано советувањето на организацијата во 1894 година и нејзина ревитализација во музеј.